Лицата со оштетен вид од тетово, иако имаат исти права со останатите, тие не ги добиваат. Се гради патна инфраструктура, но не и тактилни патеки на тротоарите кои би им го лесниле движењето. На ниту еден од постојните семафори нема звучен сигнал за да знаат кога да преминат улица. Владимир Евковски се чувствува дискриминирано, зашто како лице со оштетен вид не може слободно да се движи низ градот. Отежнат му е пристапот дури и до објектот на Сдруженијето на слепите лица, кој е едно од ретките каде може да игра друштвени игри со пријателите, а дополнително му пречат и паркираните автомобили на тротоарите. Паркирани автомобили на самите тротоари, не пуштање на пешачки премини. Тој може да излезе од дома само со придружба. За помош на мојата мајка. Сам не. Мислам, близина можам сам. Дома. Но ван дома не може. Мора некој со мен. Пристапноста и до институциите му е отежната, а табли со Брајово писмо никаде нема. Сигурно се случаи во болница и не може сама за никога да се снајдеш. Во банка, во општина не можеш сам, мора да шеташ по врати. Додека локалните власти прават планови и проекти за градот, потребите на оваа категорија граѓани ретко се споменуваат, велат од Сдруженијето на слепите лица. Можам да кажам дека слепото лице се уште се наоѓа на маргините на ова наше општество и секојдневно наидуваат на бариери. А зошто е тоа така? Затоа што се дискриминирани во нашата држава. За добра инфраструктура во нашиот град и за да се подигне свеста на народот, треба пред се да се почитуваат еднакво правата на слепиот човек и другите луѓе. Не треба да се има пред институциите нееднаков третман, несоодветна пристапност, неможност за вработување, образование, културен и социјален живот и никој не треба да има право да го лиши од тоа. Нашиот град, за жал, нема добра пристапност, не само за слепиот човек, туку општо и за сите лица со попреченост. Ние не бараме многу и не е потребно кој знае колкава финансиска подршка да се обезбеди една тактилна патека наменета за слепи лица, која би требало да биде поставена, например, од пазарот па до нашата канцеларија. Потоа треба да постојат и посебни табли на Брајово писмо и да бидат напишани на пример на некои институции, како и на општината, Центар за социјална работа, болница, каде што се упатени нашите членови. Потоа звучни семафори. Од општина Тетово велат дека допрва ќе се разгледува нацрт социјалниот план со кој се опатени сите ранливи групи. Во писмениот одговор кој го добивме се вели: донесена е одлука за формирање на општински совет за социјална заштита. Во рок од 10 дена треба да заседава овој совет, во кој има представници номинирани од сите релевантни институции. На него треба да се разгледа нацрт социјалниот план на општина Тетово, кој дополнително треба да се дообработува, односно дополнува. Со овој план се опатени сите ранливи категории на граѓани, поточно слепи и глуви лица, деца со попречености во развојот, жени жртви на семејно насилство, стари и немоćни лица и други. Овој социјален план во скоро време ќе ни овозможи да развиваме проекти и истите да ги имплементираме во насока на подобрување на условите за живот на ранливите категории на лица, велат од општина Тетово. Во Тетовското Сдружение на слепите лица регистрирани се 175 члена, на возраст до 65 години, со оштетување на видот над 91%. Најмладиот има 7 години, а деца се вкупно 6.